Изведувачот за етничко вложување Вија Инжиниринг Вевчани, Дрвопром од Мородвист и Промон Тинк од Скопје е воведен во работите за изградба на новата детска градинка во Кочани. Со представниците од Министерството за труд и социјална политика, Општина Кочани и главниот надзор ГЕИНК од Скопје е извршен увид на градежната парцела и се утврдени законските обврски на сите вклучени во градењето на новиот објект. На терен е констатирано дека земиштето е уредено за почеток на градба и во зависност од временските прилики градежните работи ќе започнат наскоро. Поред стручните служби од Министерството за труд и социјална политика, новата детска градинка ќе се гради по високи критериуми за животна средина, зашто е вклучен надворешен соработник од консултантска компанија која и во текот на работата ќе го следи почитувањето на правилата за зачувување на животната средина од страна на изведувачот. Новата детска градинка во Кочани ќе биде современ, компактен објект, проектиран според најсовремени стандарди. Градинка од отворен тип со можност за поширока комуникација меѓу децата и за потекнување на нивната креативност. Објектот ќе има најсовремена фотокаталичка фасада која ќе дава ефект на 40 дрвца и ќе го прочистува воздухот во околината на градинката од смог и загадување. При средбата со вклучените во градбата, градоначалникот Никол Чилиев го изрази задоволството што по 2 години административна работа и по 35 години од изградбата на последната започнува да се гради нова детска градинка во Кочани. Илиев додаде дека во наредниот период очекува Кочани да добие објект што ќе ги задоволи потребите и очекувањата на граѓаните. Новата градинка во населбата Драчевик во рамките на проектот за подобрување на социјалните услуги кој се реализира од страна на Министерството за труд и социјална политика со финансиска подршка од Светска банка со цел да се зголемат капацитетите за сместување на децата од предшколска возраст. Според договорот, за изградбата на новата детска градинка се предвидени 16 месеци.